Расте бројот на нови случаи на ковид-19 во Струмица. Помеѓу 10 и 30 пациенти има секој ден на дневната амбуланта во Струмичката општа болница. Директорката на болницата, доктор Катерина Кузмановска, вели дека сите пациенти се со полесна клиничка слика, но тоа не треба да ги опушта граѓаните. Меѓутоа, на одделение во моментот имаме хоспитализирани четири пациенти, од кои што еден доаѓа на дневна болница, а тројца пациенти се хоспитализирани со полесна клиничка слика. Двајца од нив имаат потреба и од кислородна поддршка поради коморбидитети кои што ги имаат, значи проблеми со срце, со плуча. Овој период се забележува и пораст на бројката на деца позитивни на ковид-19, но и кај нив нема силно изразени симптоми. Можам да спомнам дека се зголеми и бројот на дечиња кои што се исто ковид позитивни. Исто станува збор за полесна клиничка слика, значи амбулантски до сега ги третираме. Имавме потреба само од две дечиња кои што беа упатени во ковид центарот во Козле со потешка клиничка слика, меѓутоа добри се и јас се надевам дека и во периодот кој што следува ќе поминеме со овие полесни симптоми. Во моментов, во југоисточниот регион има околу 250 активни случаи на ковид-19, од кои најголем број се во Струмица.